СДСМ за демократска Македонија. Заев не ја исклучува можноста за нови бомби. Партиски прегрупирања, да се оди или не на избори. ДУИ и ВМРО ДПМН е без решение. Спомениците на албанските дејци се уште во Италија. ДУИ со нова презентација на програмата. Критики за долговлекувањето на културните програми. Полициски акции во Брисел. Уапсен главниот осомничен за нападите во Париз. Офшор акции. Камерон, обвинете ме мене. Автобуска несреќа во Перу. 23 загинати, 32 повредени. По две децении, обновен фудбалскиот терен на стадионот во Тетово. Информативен магазин на телевизија 21. Добро вечер. СДСМ заедно со 13 други партии ја подпишаа платформата за демократска и слободна Македонија. Преку оваа платформа СДСМ бара фер и демократски избори, слободни и објективни медиуми, бескомпромисна борба против криминалот и корупцијата и независни институции. Во случај на спречување на работата на специјалното јавно обвинителство, ЗАЕФ не ја исклучи можноста за објавување на прислушуваните материјали. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со 13-те коалициски партнери денеска потпишаа платформата со која ќе се обидат да се борат, како што велат од партијата, за ослободување на земјата од канџите на владачката партија ВМРО-ДПМНЕ. Лидерот на СДСМ Зоран Заев рече дека народот во Македонија живее под диктатурата на оваа партија. Целото наше општество се наоѓа во заложништво на криминалната банда на власт и можеме да го ослободиме само доколку заедно и цврсто застанеме за овие демократски начала и принципи. Главните услови на СДСМ и 13-те партнери во коалицијата да учествуваат на изборите на 5 јуни се прочистување на избирачкиот список, реформи во медиумите и департизација на државните институции. Истовремено Заев изјави дека ако владата преземе мерки за укинување на законот за специјалното јавно обвинителство, тогаш, како што рече тој, ќе продолжи да ги објавува така наречените бомби. Ако биде уништено специјалното јавно обвинителство и ги вратат материјалите, Зоран Заев ќе продолжи да ги објавува бомби. И како што рековме, ќе ги употребиме сите алатки и механизми кои што ни стојат на располагање. Јас ги замолувам новинарите да го прашат Никола Груевски, Сашо Мијалков, Гордана Јанкуловска и сите други, зошто до ден денеска ги немат предадено прислушуваните материјали во специјалното јавно обвинителство. Многу важен моментум на кој што сите заборавивме. Лидерот на СДСМ Зоран Заев уште еднаш ги повика сите невладини организации, граѓански здруженија, политички партии и граѓани да не учествуваат на, како што вели тој, недемократски и нефер избори на 5 јуни. Нека е со среќа. Заев и СДСМ нема да успеат да го спречат врвното демократско право на секој граѓанин да го искористи својот глас и да одлучува за својата иднина, велат од ВМРО ДПМН во описмената реакција. На 5 јуни граѓаните референдумски ќе гласаат за крај на деструктивното сценарио кое го спроведува СДСМ, подпомогнато од нивните фабрики за афери и сејање магла. Граѓаните, како што велат од владеачката партија, 10-ти пат поред ќе му го кажат најголемото не на аболицираниот манипулатор Зоран Заев, кој прави се за да продолжи политичката криза во Македонија и да ја продолжи агонијата на граѓаните. А партиите ДРДПА и БЕСА го поддржуваат ставот на амбасадата на Европската унија и САД во врска со настаните околу изборниот процес. За ДРДПА нема услови за учество на избори, но таму вела дека го чекаат исходот од прочистувањето на избирачкиот список. Синоќа движењето за реформи на ДПА одржа средба во Тетово каде се дискутираше за учество на предстојните избори на 5 јуни. Оттаму се уште нема конечна одлука додека подпредседател од новата партија Дука Гиносмани вели дека без реформи во медиумите и прочистен избирачки список, движењето за реформи нема да биде дел од изборите. Чендрими партисон метод конзистент. Нашиот партиски став е конзистентен, ние сме за избори, но со исполнети услови. Се знаат и констатациите на меѓународниот фактор, односно на амбасадорите на Европската унија и САД, дека избирачкиот список не е прочистен и дека реформите во медиумите се далеко до исполнување на стандардите. Подпредседателот на движењето Беса Фатон Фазлиу вели дека во моментов нема услови за учество на изборите на 5 јуни, но конечната одлука ќе се донесе наредните денови, вели тој. 5 јуни не се разликува
од 6 април. Ние како движење Беса констатираме дека нема услови за фер и демократски избори, но за нашето учество или неучество одлучува Генералниот совет на движењето Беса. Ние како движење Беса целиме дека не можеме да одиме новие избори, бидејќи уште еднаш ќе се легитимираат манипулациите, повторно ќе се изберат криминалците и ќе се гази демократската воља на граѓаните на Македонија. Портпаролот Фазлиу најави дека наредните денови се очекува да се одржи состанок на Генералниот совет, каде што ќе се одлучи за учество или неучество на изборите на 5 јуни. Партиски платформи и групирања за или против изборите. Партијата на Бачев оди на избори, Павле Трајанов од Демократскиот сојуз подготвува платформа со партии од десниот блок кои се настават да не се оди на избори, а опозицијските помали партии се приклучија на опозицијската платформа предводена од СДСМ. Партијата Народно движење за Македонија на Јанко Бачев настапува самостојно и ќе излезе на изборите на 5 јуни. Бачев вели дека изборната битка ќе биде тешка, особено со сателитските партии од власта, но сепак ќе оди на избори затоа што смета дека тие се решение за излез од политичката криза. Надам силно верува дека е созрен моментот народот да го разбие двопартизмот во Македонија, во кој 25 години на власт се менуваат ВМРО, ДПМН и СДСМ, а на земјата не ја оди добро. Исто така, нашиот настап на изборите на 5 јуни е во духот на нашите заложби во однос на длабоката политичка криза во која е заглавена земјата. Нова алтернатива, чиј лидер е Ѓорѓи Оровчанец, е дел од опозицијската платформа за демократска Македонија. Оровчанец и неговата партија нема да учествуваат на изборите на 5 јуни, подржувајќи го ставот на опозицијата дека не се подготвени условите за организирање демократски избори. Ден денеска, вие немате избирачки важечки список. Значи, ден денеска, зборуваме за датум, а немаме никаков избирачки список. Ден денеска немаме закон за медиуми, ден денеска немаме демократија во Република Македонија. Во таков амбиент тешко можеме да зборуваме дека ќе имаме избори кои ќе бидат кредибилни, избори кои ќе ги задоволат демократските принципи и кодекси. Партијата на Павле Трајанов, Демократски сојуз, заедно со уште неколку помали партии од десниот политички блок, е во завршна фаза на подготовките на платформата за заедничко настапување на изборите. Трајанов и партнерите се наставот да не се оди на избори на 5 јуни. Наш сврстав е дека не се обезбедени услови за фер, демократски, кредибилни избори. Поради тоа објавивме дека нема да учествуваме на изборите кои што се закажени за 5 јуни. Сметаме дека апсолутно е лудост да се учествува на наместен политички натпрва, каде што однапред се знае резултатот. Платформата на Трајанов не е дел ниту од опозицијските, ниту од групирањата со партиите од власта. Тука влегуваат партиите Дом, Обединети за Македонија, Алијанса за позитивна Македонија, Достоинство, како и партијата Фродем. Спомениците или плановите за нивно поставување повторно тема за расправа помеѓу двата коалициски партнери на власт, ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ. Станува збор за трите споменици на албанските историски дејци кои треба да се постават во Скопје. ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ не може да се разберат околу спомениците кои треба да се постават во Скопје, како последица од последните случувања крстот во Бутел и двоглавиот орел во Топанско поле. Градоначалникот на град Скопје, Коце Трајановски, на новинарско прашање дали ќе има промени во одлуките на Советот на град Скопје за двоглавиот орел во Чаир и крстот во Бутел, одговори дека тој не е надлежен за оваа прашање. Советот дискутираше за тоа. Советниците, значи, дискутира и се донесе такви заклучици кои што се донесува. Ние кажавме дека тоа не е во наша надлежност. Кажавме дека градот Скопје нема градежна инспекција, дека градежната инспекција е во надлежност на општините. За жал, јас барам ше градот Скопје, меѓутоа не успеа да добие, да барем на булеварите кои што се во надлежност на градот Скопје, да се добие надлежност да има градена инспекција, доколку некој неовластено, значи незаконски гради на булеварите, да можеме тоа да го спречиме. Во врска со плановите за поставувањето на трите споменици на албанските историски дејци во рамките на проектот Скопје 2014-та, Беким Незири рече дека ќе прата делегација во Италија за да видат докаде е процесот на изработката на спомениците. Делегацијон и башкими демократик пор интегрим, улхечен га министреша пор пуштетит локал, до јет на визит кса јаве, донатан на Италија, ку пресе афрми да шовим се
ku janë punimet edhe të sigurohet çështja e transportit dhe besojmë se kjo çështje do të zgjidhet shumë shpejt. Nuk mund t'ju tregoj afat thash delegacion i Bashkimit Demokratik për Integrim, këtë javë do jenë prezent atje, do i shohim punimet dhe do organizojnë aspektin e transportit për të sjellë në Republikën e Maqedonisë. Споменицата на Пјетер Богдани, Јосиф Багери и Неджат Аголи треба да се постават на одредени локации во Скопје. Ова прашање веќе неколку години не е решено, а ниту скулптурите на спомениците не знаат кој е вистинскиот проблем. Вице-премиерот и министер за финанси Зоран Ставрески денеска се обрати на вториот ден од семинарот со наслов «Дигитална Европа. Младински политики за просперитет», организиран од страна на Демократската младинска заедница на Европа и Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН. Ставрески зборуваше за мерките и активностите што Македонија ги презема за отварање на нови работни места во дигиталната сфера. Соодветното образование и вештини, рече тој, се еден од клучните фактори за развој на секоја земја, а со тоа се зголемува и капацитетот за иновации и нови технологии. Во рамките на консолидација на изборната програма на ДУИ за предвремените парламентарни избори на 5 јуни продолжи отворените средби со целните групи. Денес ДУИ организираше дебата за активностите во областта на културата за следните 4 години. Но уметниците имаат критични ставови за активностите на ДУИ во областта на културата. Поранешните министри на ДУИ повторно се собраа. Овој пат сите членови на Централниот изборен штаб на едно место за да дебатираат за успесите и нивните планови во областта на културата. На средбата со група уметници и лица од областта на културата зборуваа за изготвување на нацрт проект, како и за спроведување на активности во рамките на изборната платформа. Овие објективи ќе ги постигнеме со цел да ги покренеме и култивираме нашите национални душевни вредности. Еден по еден ќе ги презентираме пред интелектуалците и работниците од секторот на културата. На панел дискусијата беа повикани голем број уметници албанци од различни области на културата. Сепак, малкумина од нив се одзваа на поканата. Еден од оние кој не беше присутен е директорот на Детскиот театарски центар Байруш Мјаку. Тој смета дека нема причина да присуствува на дебатата бидејќи е револтиран за непропорционалното делење на буџетот од Министерството за култура. Веќе неколку години ја кршам главата со надлежните лица од Министерството за култура, Детскиот театарски центар да го претвориме во театарска институција. Досега владата, не само оваа, туку и таа 50 години наназад, не сметаа дека треба да се формира театар за деца. Мјаку рече дека се уште нема одобрение од Министерството за култура за институционализирање на Детскиот театарски центар. Тоа значи дека не добиваат редовни финансиски средства од оваа министерство, туку добиваат само грант во висина од 500.000 денари годишно, сума која не е доволна ниту за покривање на основните трошоци. Отворање сметки во странство и формирање офшор компанији е легално, ама инвестициите со тие пари во Македонија се нелегални, е ставот на дел од учесниците во синокешната дебатна емисија Клик Плюс. Учесниците ја доведоа во прашање и улогата на државата во легализирањето на, како што рекоа тие, сомнителни пари. Различни се мотивите зошто некој сака да ги скрие своите пари, но тоа е пракса во целиот свет, а Македонија не е исклучок. Вели универзитетскиот професор Ванчо Зунов, според него, нормално е богатите луѓе да бараат начин да ги тргнат парите од даночните управи во матичните земји каде што даноците изнесуваат и до 50 или 70% од добивката. Кај нас не е таа мотивацијата, мислам и за Македонија и уопште за овој Балкан, па дури и за овие порано социјалистички земји. Бидејќи ние имаме ниски даноци, релативно ниски даноци, од 10% е, мислам и во даночен рај е 10%. Така да, кај нас не е бегањето од данок, кај нас е бегањето од транспарентноста, од обелоденувањето кој е собственик на парите, за да не го прашаме за потеклото на имотот. Да не се отвори таква истрага. Тоа е посилен мотив. Економскиот аналитичар Суад Мисини не се согласува во целост со Узунов и тврди дека офшор компаниите што ги имаат македонските државјани низ светот се безмалку сите нелегални. Јас не сметам дека тоа е легално. Значи, кога човек е резидент тука, не е легално, тоа можеме да го спориме и од правен аспект, не е легално да се јави како инвеститор кој што не е познат, се третира како странски инвеститор од ваков тип на држави, инвестира во акционерски друштва, во купување на фабрики, хотели и што год.
За Ване Цветанов, поранешен директор на управата за спречување на пари, главна причина за нелегалниот бизнис на офшор компаниите е, како што вели тој, фактот што самата држава ја попречува борбата против ваквиот бизнис. Тој тврди дека до 2008 година бројот на извештаи за сумнителните трансакции во Македонија достигнувал до не повеќе од 20 извештаи годишно. 2008 имавме околу 250-260 извештаи од самите субјекти кои што при нивната работа увиделе нешто сомнително при работата на одредени нивни клиенти и доставиле извештај до самата управа. По согласно законот управата вршеше финансиско разузнавачки анализи и бројот на извештаи од управата за финансиско разузнавање сегашна до МВР беше зголемен 10-кратно повеќе. Но бројот на кривични пријави од страна на МВР поврзани со перење пари кон обвинителството беше зголемен 0% и бројот на обвиненија за перење пари беа зголемени 0%. Новинарката на порталот Нова ТВ Сашка Цветковска вели дека иако надлежните институции следат трагата на парите, сепак не верува во правична и правна разврска на евентуалниот нелегален бизнис на офшор компаниите на македонските државјани. Поранешниот гувернер Гошев кога не дозволи една офшор компанија да отвори банка во Македонија, бидејќи тие не успеа да го докажат потеклото на парите. Тука очигледно такви механизми нема и нели на крајот парите фино се легализираат. И денес имаме ситуација, веќе ви откриеме од едно поново истражување кое го правиме и кога го објавиме следната недела. Денес имаме ситуација кога овие така наречени инвеститори и офшори не се само партнери, не градат само згради, објекти и хотели во услови кои се поволни, туку тие буквално се партнери во на владата во овие компании како македонската видеолотарија на пример. И покрај тешкотиите, соговорниците се согласат дека сепак државата може да најде начин да докаже дали бизнисот со офшор компаниите во Македонија е легален или не. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов и покрај тоа што беше поканет на инаугурацијата на својот колега Хашим Тачи, тој не беше во Приштина. Од кабинетот на председателот на Македонија велат дека однапред известиле дека председателот Иванов нема да присуствува на инаугурацијата на председателот на Косово Хашим Тачи, бидејќи бил на Евроазискиот економски самит кој редовно се одржува во Истанбул. Од кабинетот на Иванов испратиле представници од пониско ниво на церемонијата. Овој потек на Иванов според аналитичарите не е во корист на добрите меѓусоседски односи, туку напротив придонесува за нивно заладување. Четириесет и четворица мигранти од Афганистан, Сирија и Пакистан се пронајдени изутрината во камион со српски регистарски ознаки во близина на граничниот премин Табановце. МВР соопшти дека изутрината околу 4 часот и 15 минути полициски службеници забележале паркирано товарно возило Фијат Дукато со издишана гума на автопатот Куманово Табановци и се упатиле кон него. Лицето кое го управувало возилото веднаш почнало да бега. При контрола на возилото биле пронајдени 44 мигранти кои се приведени во СВР Куманово за понатамошна постапка. Две нови кампањи на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Главната цел на овие кампањи е подигање на свеста и спречување на сообраќајните несреки. Реализацијата на кампањите е предвидена да трае 6 месеци со реклами на билборди и преку социјалните мрежи. Во првите три месеци од оваа година регистрирани се вкупно 35 смртни случаи како последица на сообраќајни несреки. Овие податоци ги објави Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, кој денеска презентираше две нови кампањи. Главна цел на кампањите е подигање на свеста на возачите за спречување на користење на мобилните телефони при возење, како и за последиците кои може да се случат од таквото однесување. Председателот на Советот Стојче Стаменковски истакна дека е потребно институционално ангажирање за казнување на возачите кои ги прекаршуваат сообраќајните правила и на тој начин да се намали бројот на сообраќајните несреки. Оно што е потребно е Министерството за внатрешни работи понатаму да продолжи активно да го спроведе, односно да го реализира законот, односно секое прекаршување негово да биде соодветно санкционирано. Така да, јас сметам дека со таква континуирана работа на Министерството за внатрешни работи и на сите институции, тука го сметам и Републичкиот совет, дека може да се постигнат соодветни ефекти, соодветни резултати во подигнување на безбедноста на патиштата.
Според резултатите од анкетата на Републичкиот совет за сообраќај, 86% од испитаниците одговориле дека ги прекршиле сообраќајните правила, а 85% дека понекогаш возиле под дејство на алкохол. 63% од возачите рекле дека при возењето користат телефон. Додека за прекршување на сообраќајните правила според статистиките на Министерството за внатрешни работи, во првото тримесечје од годинава се казнете околу 32.000 луѓе. Физичките пресметки меѓу младите според психологот Мирјана Јованова се резултат на несоодветното семејно воспитување. Таа причините за оваа појава кај младите ги поврзува со семејната едукација. Извршниот директор на јавното сообраќајно предпријатие Игор Јанушев за телевизија 21 изјави дека инцидентите во автобусите на ЈСП се намалиле оваа година, а активистите на граѓанските организации сметаат дека инциденти од ваков вид се можни пред предстојните избори. Според психолозите, инцидентите каков што беше последниот меѓу навивачките групи се случуваат поради недостигот на воспитување во потесниот круг на семејството кон помладите членови. Со поставувањето на камери во автобусите, според извршниот директор на ЈСП Игор Јанушев, полицијата полесно ги идентификувала насилниците. Во најголем случај тие се од помош за полицијата бидејќи нистите нели се гледа што точно се случило при самиот инцидент. Се гледа кој што направил, мислам дека во многу им помага во откривањето на нели што точно се случило при ваков настан. За психологот Мирјана Јованова, младите семејното воспитување го пренесуваат во општествениот живот и според неа тоа е една од причините поради кои младите се однесуваат агресивно. Мислам дека одговорот лежи точно во тоа прашање. Како тоа научиле? Може би лежи во тоа да ние во возрастните малце преземеме малце повеќе одговорноста во воспитувањето на децата и во покажувањето на примерите како тие треба да ги решаваат своите проблеми во животот, како треба да се справуваат со оние проблеми кои изникнуваат во средината. Активистот Џабер Дерала смета дека во текот на предизборниот период можно е да се случат вакви инциденти. Оваа ситуација нам не ни е непозната, изборните процеси во изминатите повеќе години протекуваат во етничко-верски штимунг, би рекол, односно, добро се сеќаваме за тепачките по автобусите, за случаите Монструм, други случаи кои се отвараа и се водеа спектакуларно токму во пресрет на изборни процеси или пак во пресрет на големи политички превирања. А пак директорот на ЈСП Игор Јанушев објави податоци за инциденти од овој вид во градските автобуси. Тој истакна дека од 2007 година до 2014 година се случиле околу 15 физички пресметки меѓу патници, додека во 2015 година имало околу 40 вакви случаи. Тој рече дека инцидентите се случиле меѓу средношколци кои според него потикнуваат вакви инциденти. Вчера се одбележа меѓународниот ден на ромите, а многу припадници на ромската заедница во Македонија дури не ја знаат важноста на тој ден. Во ромската населба во Сарај состојбата е иста како и пред 4 месеци кога наша екипа го посети местото. Во оваа населба нема основни инфраструктурни услови за нормален живот. Да ти кажам, ние сме дискриминирани. Зашто? Зашто сме роми. Со овие зборови не пречека ромите на влезот на Сарај. Пред 4 месеци екипата на ТВ-21 ја посети ромската населба. Ромите се жалеа дека во местото каде што живеат недостасуваат основни услови за живот. Реконструкцијата на патот била прекината токму на влезот во нивната населба. Немаат канализација, ниту пак место за фрлање отпад. 4 месеци по емитувањето на првиот прилог на ТВ-21 состојбата е иста, иако градоначалникот на Општина Сарај тогаш вети дека ќе преземе мерки за решавање на сите проблеми. Еден од жителите на населбата вели дека никој не ги посетил и не бил заинтересиран за условите во кои живеат. Поради отпадот кој е расфрлан на секаде, се плашат нивните деца да не се разболат. Општината не ти дават ни кантини, ништо. Кај ќе го јадеме ли ѓубрето? Кај да го однесеме? Преку Вардар ќе не казнат. Но жителите од населбата со околу 50 куќи, како најголем проблем го истакнуваат немањето на канализација. Да ти кажам, уште со корита, ние сме 21 век сега. Уште со корита се расправаме. Канализацијата не е проблем само за ромите, туку и за сите жители на населбата. Вела дека до избори никој не се грижи за нивните проблеми, но кога треба да се гласа, службените автомобили се претвораат во такси. Види, дали беше таму, дали виде како живеат тие.
Никој не доаѓа да го собере отпадот. Немаме општина. Градоначалникот на општина Сарај Беки Мурати вели дека во иднина ќе се инвестира во сите делови на општината, односно онаму каде што има потреба. Се разбира дека 98% од населението се албанци, но не правам разлика меѓу националностите. Не го негирам фактот дека 98% тука се албанци и во согласно со нивните барања, секогаш инвестираме каде сметавме дека е потребна некоја конкретна инвестиција. Ромската населба се наоѓа на влезот на општината Сарај. Жителите со години живеат без основни услови за живот. Градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи денеска од представниците на фудбалската федерација на Македонија го презеде стопанисувањето со обновениот терен на градскиот стадион во Тетово. ФФМ покрај обврската за обнова на теренот има обврска да постави рефлектори за ноќни натревари на стадионот и според најавите тоа треба да се заврши до јуни оваа година. Општина Тетово со јавно приватно партнерство треба да ги обнови трибините, потребинскиот простор и другите делови и од овој и од стариот градски стадион, зашто според одлуката на владата идниот концесионер мора да вложи најмалку 7,7 милиони евра. Екипите на Шкендија и Ренова в недела ќе го одиграат првиот натпревар на новата тревна подлога на стадионот во Тетово. Инаку, реновирањето на стадионот е дел од проектот Хетрик 4 на УЕФА, кој предвидува реконструкција на 5 стадиони во државата. СДСМ за Демократска Македонија. Заев не ја исклучува можноста за нови бомби. Партиски прегрупирања. Да се оди или не на избори. ДУИ и ВМРО ДПМН е без решение. Спомениците на албанските дејци се уште во Италија. ДУИ со нова презентација на програмата. Критики за долговлекувањето на културните програми. Гледавте информативен магазин, повеќе информации на tv21.mk. Ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.